Десетина пати за власта добиениот датум кој сепак Македонија не го доби, повторно дел владините приоритети, но сега веќе не се ветува старт на преговорите со Европската унија. Премиерот Зоран Заев, презентирајќи владината програма за 2021 година, насловена акција 21 за европски стандарди дома, ја промени реториката. Сега веќе не се најавува одржување на првата меѓувладина конференција со ЕУ, туку приоритет ќе биле реформите дома. Дома нема да дозволиме неуспехот на Европската унија со неодобрувањето на преговарачката рамка да предизвика застој во внатрешните реформи. Напротив, со уште повеќе верба, посветеност и единство, ќе се посветиме на градењето европски стандарди дома. Испорачуваме полноправно членство во НАТО, ќе ја предвижиме земјата и кон Европската унија, со заштитен македонски идентитет и македонски јазик. Во владиниот проект голем број од целите се исти, како и предходните години, кои сепак не беа исполнети. Повторно главно ветување е реформа во правосудството, но и во енергетиката, борба против аерозагадувањето, но ова е дека еден од главните приоритети станува легализација на марихуаната за секаква потреба. Според Заев, законските измени за таа цел би требало да поминат во собрание во јуни 2021 година. И да обезбедиме декриминализација и депенализација на канабисот за мали количини за лична употреба. Бидејќи, точно е тоа што го зборуваат активистите од граѓанскиот сектор. Не е во ред некој да оди во затвор затоа што користел половина грам природен канабис за лична употреба, во време кога веќе на секаде ни светот оваа билка станува легална и за медицинска, и за економска дејност. Една од главните цели е одржување на пописот, за кој се уште нема договор меѓу политичките субјекти во државата, како и секоја година кога се во прашање капиталните инвестиции, и ова, една од главните приоритети е коридорот 8, односно изградбата на пругата кон Бугарија. Заев вели тоа е главната артерија која инфраструктурно поставува Македонија како крстопат меѓу соседите, а ги поврзува Црното со Јадранското море.